Почитувана министерке, почитуван директоре, почитувани медиуми, драги граѓани. Само во основните училишта вложивме директно од буџетот на општина Битола, од средствата од општинскиот буџет, над 420.000 евра само оваа година. Во средните училишта вложивме над 840.000 евра само оваа година. Конкретно во училиштето во кое што се наоѓаме, во сите активности кои што се превземени во изминатиов период, изминативе години, се вложени над 400.000 евра, од кои што над 270.000 евра се вложени директно средства од буџетот на општина Битола. Ценам дека ова само потврдува и покажува дека навистина во образовните институции имаме далеку, далеку поинаква и покомотна и подобра состојба и подобра кондиција од сѐ она што се случувало во изминатиот период пред јас да дојдам како градоначалник. Нема подобар начин за одржувањето на една нација, за одржувањето на една држава од влогот во образованието. Покажавме дека тоа умееме да го направиме на вистинскиот, на правиот начин и да навистина дадеме перспектива за нашите идни генерации. Ви благодарам.